Драмско-куклениот театар од Плевен, Бугарија, вчера вечер се претстави пред кумановската публика со претставата „Еден човек и една жена“. Станува збор за дуодрама по текст на рускиот драмски и книжевен писател Валентин Красногоров, а во режија на Анастас Попдимитров. „Еден маж и една жена“ е комедија за двајца луѓе, кои што ја бараат среќата и смислата на животот преку нивните заеднички задоволства. Два карактери кои постојано се во потрага по нови возбудливи нешта. Улогите ги толкуваат актерите Мариета Калапова и Георги Ангелов, сценографијата и костимите се на Марија Диманова. Много е важно действително културата да бъде един мост, който да сближава двете общества. Многу е важно културата да биде мост на зближување меѓу нашите две држави. Културата и искуствата преку актерите покажуваат колку сме блиски. Емоциите се единствени, се радуваме едните на други. Сметам дека културата и искуствата кои што ги гледаме вечерва, претставите кои што се играат и во Бугарија и во Македонија успеваат да ја надминат негативната политичка конотација која се чувствува во моментот, која што не е во корист на никој. Време е да седнем покрај тях, да си разказваме истории, да се радваме. Време е да седнеме, да си ги раскажеме историите, да се радуваме и да работиме заедно. Сето останато е ветер и магла. Публиката одлично реагираше на прекрасната пиеса од Валентин, на една нормална човечка историја. Целта е размена на претставите. Ние сме сега тука, а понатаму ќе го чекаме Театар Куманово во Плевен. Но не е целта само да правиме размена на завршени проекти. Идејата е да работиме заедно, да донесеме бугарски автори во Македонија, а македонски автори кај нас, но и да правиме заеднички претстави. Но не. Много пријатно сме изненадани од реакцијата на публиката. Публиката беше прекрасна. Многу пријатно сме изненадени од реакцијата на публиката, која беше прекрасна. Реагираше точно каде што треба и кога требаше. Со затаен дух слушаше таму каде што треба да се слуша. На крајот имаше многу солзи, како и секогаш кога ја играме оваа претстава со мојата колешка, а ја играме веќе 5 години. Секогаш салите се полни во Плевен, во Ќустендил и во останатите градови. Очекуваме размена на актери, на режисери. Ваши актери ќе играат во наша претстава, а потоа ние ќе играме во ваши претстави. Театрите од Куманово и Плевен вчера потпишаа меморандум за соработка. Како што изјавија директорите Сашо Тодоровски и Димитар Кобаков, приоритет ќе имаат заедничките соработки, проекти, гостувања и можност за размена на актери кои што би гостувале во заеднички претстави.